Завршна конференција за проектот Валоризација на обновливи извори на енергија како дел од меѓуграничната соработка на двете општини Зрновци и општина Белица од Бугарија се одржа во општината Белица. На презентацијата, на која што присуствуваа и претставници од општина Зрновци и градоначалникот Станков, беше образложена студијата, при што беа објаснети потенцијалите со кои располагаат двете општини. Студијата се фокусиравме на енергијата од ветерот, сончевата енергија и биомасата. А во нашата општина, според оваа студија, е предвидено изградба на една мини електрична хидроцентрала на општинскиот водовод, на примарната мрежа поставена, и на фотонапонска енергија, односно користење на соларната енергија како фотонапонска енергија, меѓутоа исто така и користење на соларната енергија како термална енергија. Така да јас се надевам дека со оваа студија, која што ќе ја понудиме понатаму на стопанствениците на нашата општина, ќе произлезе интерес и се надевам дека за кратко време, значи, ние веќе ќе имаме искористување на овие обновливи извори енергија. Проектот е реализиран со финансиска поддршка од ИПА фондовите и чини 95.000 евра, од кои што 40.000 евра отпаѓаат на општина Зрновци, останатите на општина Белица. Општата цел е да се насрчи Општата цел на проектот е да се развијат општините во делот на економијата и екологијата преку валоризација и ефективно искористување на обновливите извори на енергија со кои располагаат општините од Бугарија и Македонија. Очекуваме проектот да донесе голема придобивка и за двете општини, пред се во делот на економијата и екологијата, што пак ќе значи благосостојба и квалитетен живот на граѓаните. Во рамките на проектот се идентификувани други четири потенцијални проекти кои се однесуваат на изградба на фотоволтаични мини електрични централи, чиј што вредност надминува 1 милион и 700 илјади евра, и се надеваме дека ќе се реализира во наредниот период. На студијата беше споменато дека во делот на искористување на обновливи извори на енергија, најнапредна е Хрватска, која што цели 50% од вкупната енергија која што ја троши е од обновливи извори на енергија. На студијата беше кажано дека до 2025 година 22% од енергијата која што се користи во стопанството кај нас ќе мора да биде од обновливи извори. Проектот меѓу Зрновци и Белица започна пред една и пол година и соработката меѓу двете општини беше на високо ниво, пошто се договорија и понатамошни заеднички инфраструктурни проекти на кои ќе се чека нивно одобрување и реализација.